Добар ден, вие сте со вестите во 18 часот. Законот за употреба на јазиците на пленарна седница. По денешната остра кавга меѓу председателот на собранието Талат Џафери и пратеникот Илија Димовски, седницата продолжува утре. Собраниската расправа за законот за јазици заврши предвреме. Причина – партиските обврски на пратениците. Ќе продолжи утре. Партиите, ви укажувам дека сите политички партии имаат обврски по однос на изборниот законник и рокот до утре да се утврдат листите предлог кандидати за градоначалници. Но во пладнивниот дел на седницата, претениците на опозицијата жестоко реагира откако нивниот предлог законот за јазици и да се симне од нивниот ред и за него да има јавна расправа не беше прифатен. Побараа пауза. Одете на своје места, Ајне. Одете на своје места. Микрофонот е вклучен и овај и еден и друг. Одете на место, оти под овие услови не ви давам пауза. Еве, ме слушате. Еве и мене да ме слушате. Ово него... За да се тргнеме од тука, треба да го почитувате нашето право на пауза. На место. Сега нема седница. За да... Сега нема седница. Има седница. Нема седница. Треба да седница... гласите пауза од еден час. Илија, седница има... Ако... Од уцена, ни сега, ни утре, ни никогаш. Нема да има одлука. А на ваков начин, кој ќе можеме да се слушаме и да се слушаме и да се дослушаме, тоа е веќе друга работа. И ова е значи јавен договор, и ова е јавна моја одлука да прифатим тако барање, и покрај тоа што не било во времето кога требаше да побарате пауза во тие 3 минути процедурални, имате час пауза, иако е тоа дискутабилно. Законот за јазици обвинува опозицијата се носи со кршење на процедурите и уставот. Тој ќе ја направи Македонија двојазична и ќе ја федерализира. Повлечете го, побара ВМРО ДПМНЕ. Џабе ќе го донесете, вие знаете дека го носите пред локални избори за да собирате поени, а нема да може да се практикува и ќе направите една терминолошка мешаница на ниво на Република Македонија. Власта денеска не учествуваше во дебатата. Го изгласаа дневниот ред со 49 гласови за, еден против и ниту еден воздржан. Со прва точка за распишување на оглас за нов член на ДИК, втора законот за јазиците. Жирновски се повлече од центар, Богдановиќ на негово место. Мојата одлука да работам на централно ниво е затоа што ги гледаме сите овие промени што настануваат во Република Македонија. На ден пред законскиот рок и ВМРО ДПМНЕ излезе со имиња. За субвенционирање на странските инвеститори поранешната влада потрошила 225 милиони евра. Денеска беа декласифицирани и јавно објавени податоците за субвенционирањето на странските инвеститори, според кој секое од 20.000 работни места го чинило буџетот по 11.000 евра. 25-те странски компании што вкупно ги привлече предходната влада изминатите 10 години, ја чинеле државата над 225 милиони евра. Во нив биле вработени 20.000 лица, но не сите како ново вработени, зашто дел од нив предходно работеле во македонското стопанство. Едно вработување државата ја чинело 11.000 евра, покажала калкулацијата на трошоците за една работна позиција. Таквата политика била политика за економско шоу, а не политика за економски раст, ке рече владиниот портпарол Миле Бошњаковски, изнесувајќи детали од досега тајните договори. За јавноста. Агенцијата за странски инвестиции, техничко-индустријските развојни зони, како и министрите без ресор во поранешната влада на Република Македонија, потрошиле кеш пари во неповратни грантови во износ од речиси 26 милиони евра. Најголем дел од 225 милиони евра, нешто на 130 милиони евра, предходната влада потрошила на ставката трошоци за привлекување на странски инвеститори, но детали за тоа се очекуваат престојниот период. Немало посебен водич на критериуми и унифициран правилник кој зошто преговарал. Преговарале од министер до советници, важеле различни правила на игра со компаниите, па на некоја и се давали 1000 евра по работник, на некоја 11.000 евра. Различни аршини имало и во однос на обуките. За оваа ставка од буџетот се платени 5 милиони евра. Некоја компанија добивала по 100 евра повработен, некоја по 3000 евра. 10 милиони евра ја чинело државата за инфраструктура за странските фабрики. Во овој период од 10 години, вкупното олеснување што странските инвеститори го добиле по основ на даночно и царинско ослободување, изнесува 69 милиони евра. Овие пари можеле
но не влегле во буџетот на Република Македонија. Договорите со странските инвеститори биле со рочност од 10 години. Сите договори такви какви што се ке бидат почитувани од актуелната влада и нема да биде раскинет ниту еден, објасни Бошњаковски, дополнувајќи дека износот на добрата што странските компании ги набавиле од македонските изнесувал само 1% од нивните вкупни набавки. Бошњаковски уште рече дека сите овие податоци ке бидат доставени до македонските правосудни органи, а дека направената анализа е врз основа на парите што претходната влада ги фрлала директно на сметките на странските компании. Условите за странските инвеститори во Македонија континуирано се подобруваат, а така ќе продолжи новата влада, најави премиерот Зоран Заев на денешната средба со германските инвеститори, членки на Македонско-германското здружение. Владата ќе продолжи политиката на создавање услови за привлекување странски инвестиции, но државната помош за нив ќе зависи од нивните резултати. Најави премиерот Зоран Заев на денешната средба со бизнисмени од Македонско-германското стопанско здружение. Утре ќе биде објавен и пакет мерки за подршка на странските компании. Ќе содржат три главни столба за подршка на гринфилд и браунфилд инвестиции, за компании што веќе работат со цел да продолжат да растат и за рестартирање на компании кои се во стечај и ликвидација. Мерките кон кои што ќе се насочиме ќе бидат пред се за нови инвестиции, но и за постојните инвестиции. Ќе бидат со одредена димензија за подршка на извозот. Колку ќе расте извозот, толку ќе биде и директната подршка од државата зголемена, која што може да искористите за нова опрема, за нови механизми, за зголемување на продуктивноста и слично. Мерките ќе бидат насочени кон компаниите кои што ќе бидат во состојба да испорачаат раст на приходите во Македонија, а со самото тоа и раст на домашниот бруто производ и да не намалуваат број на вработени како втор критериум. Сите договори кои што се досега подпишани ќе бидат во целост исполнети, а уште поврќе ќе бидат поддржани сите идни странски инвеститори, но и домашни компании. Германските инвестиции во земјава вработуваат повеќе од 15.000 македонски граѓани, а од година в година, како што посочи директорот на Германската комора, расте и трговската размена помеѓу двете земји. Германија е важен трговски партнер на Македонија. Имаме трговска размена околу 2,8 милиарди евра. Среќни сме што Македонија има суфицит кон Германија, а тоа е делумно резултат на автомобилската индустрија која што придонесува многу кон извозот. Германскиот извоз во Македонија е околу 800 милиони евра. Странските инвеститори во наредниот период да помогнат во изнаоѓање решенија, апелираше Заев, со цел мерките да започнат да функционираат до крајот на годината. Недоматинско работење во Елем со склучување скапи договори со надворешни компании од поранишното раководство. Пат на производството на струја 56,8 милиони евра исплатени лани за авторски договори на над 5000 вработени. 2,5 милиони евра исплатени за услуги на адвокатски компании дома и во странство. Анализата за работењето на Елем се најде на вчерашната владина седница. Поранишниот директор Кристијан Мицковски ги негира овие наводи. Недомакинското работење на Елем го става под закана производството на електрична енергија за потребите на граѓаните и компаниите. Деталниот извештај кој го подготви новото раководство на компанијата ја натера владата детално да ја проучи затекнатата состојба на Елем, заклучно со 1 август оваа година. Постои опасност граѓаните да се соочат со недостиг на струја. Проблемите од недомакинското работење навестуваат најниско производство на електрична енергија во историјата на Елем, што може да доведе до увезување на скапа струја од странство. Континуираниот пат на производството на електрична енергија, прекумерната вработеност и екстра трошоци за разни услуги се само дел од работите опфатени во анализата за работењето на компанијата. За околу 5500 вработени лица и хонорарци во 2016 година биле искеширани 56,8 милиони евра. За услугите на адвокатски канцеларии во земјата и странство, трошоците за 3 години изнесуваат 2,5 милиони евра. Сето ова го демантираше поранешниот директор на Елем, Христијан Мицковски. Вистината е дека собственото неспособно работење, односно начинот на кој што се управува фирмата во овие еден месец по превземањето на истата и несноѓањето на менеджментот може да доведе до намалување на производството. И поранешниот директор на Елем Дејан Бошковски за Канал 5 вели, нека обновата на механизацијата е еден од чекорите кои треба да се преземат за решавање на проблемите на компанијата. Од Елем информираа дека ваквите препораки на владата се должат на нивниот пресек, направен за работата на претходното раководство, заклучно со 1 август,
А за сите мерки кои треба да се преземат од институцијата ќе излезат со подетални информации во наредните денови. Обновлива енергија преку проектот на УСАЕД вреден 2,3 милиони долари. Со него се воспоставува механизам за јавно-приватен диалог со кој се возможува зголемувањето на производството на енергијата од обновливи извори. Се променија неколку закони и подзаконски акти со кои се скрати временската рамка на инвестициите во обновлива енергија. Од првичните 36 на 24 месеци и се зголеми инсталираната моќност на енергетските капацитети кои користат обновливи извори на енергија. Од 10 мегавати во 2012 година на 115 мегавати во 2015 година. Како и производството на енергија од обновливи извори на енергија од 18 на 263 гигават часови во 2015-та. Денеска инвестицијата во 1 мегават фотоволтаична централа во споредба со пред само 6-7 години е на нивото од 40% од тогашната вредност. Или со други зборови, ако пред 7-8 години за 1 мегават беа потребни 2 милиона евра, денеска опремата кошта околу 600.000 евра. Тоа ни дава за право да очекуваме дека цената на исплатливост на еден фотоволтаик би бил некаде околу 60 до 65, најмногу 70 евра по мегават час, а тоа веќе е многу блиску до пазарните цени. Од фурна за леп до огромен пожар, огнот ја голта шумата во Малешевијата. Поранешната директорка на Центарот за вработување Скопје со државни пари купувала од лижавчиња до козметика, а го користела и службеното возило за приватни потреби. Актуелната директорка Билјана Јовановска информира дека против незината предходничка е поведена дисциплинска постапка и се заканува и кривична пријава. Машки чорапи, лижавчиња, смоки, мастики, козметики се само дел од продуктите кои Слободанка Алексовска, поранешниот раководител на Центарот за вработување Скопје, ги купувала на сметка на агенцијата, со што за свои лични и семени потреби го оштетила буџетот за околу 9000 евра, обвини денеска актуелната директорка Билјана Јовановска. Алексовска е суспендирана, а донесена е и одлука за дисциплинска постапка која ќе продолжи по локалните избори, вели Јовановска, на поранешната раководителка, и се заканува и кривична пријава. Во 2016 година има потрошено 429.597 денари, односно 7.000 евра. И за првата половина од 2017 година околу 2.000 евра. И тоа за свои лични и семени потреби, од маркети, молови, аптеки и слично. Алексовска се возила и со службени возила за време на викендите, слободните денови, како и за време на незиниот годишен одмор, што е спротивно на правилникот за користење службени возила, вели Јовановска. Од буџетот на агенцијата, Алексовска во доцните вечерни часови и за време на викендите си плаќа логостителски услуги, обвинува директорката. Користела две службени возила. Истите ги користела надвор од работното време, после 16:30 часот, за време на викенд, за време на користење на слободни денови и при користење на годишен одмор. Од буџетот на Агенцијата за вработување трошела средства за патарини и паркинг услуги, надвор од работното време, во неработни денови и во доцни вечерни часови, за време на слободни денови и одмор. Јовановска уверува, нема да го следи примерот на незината предходничка, ке работела отчетно и транспарентно. Македонија ќе го достигне европскиот стандард на живот за 30 години, доколку во наредните години има раст на БДП од 4%, а растот во унијата да биде 2%. Ова го покажува најновата студија на Владимир Глигоров од Виенскиот институт. Владата ќе ги поддржува домашните компании, најави премиерот Заев. Макроекономичкиот оквир генерално е во Македонија добар. У крајна инстанца земјата е евроизирана, веројатно тоа нема смисла да се менува, значи тој фиксни курс има од недостатоци, бидејќи практично и нема монетарна политика, али од друга страна обезбедува и како што реков, стопанството е веќе прилагодено. За таа цел ги деблокираме закочените интегративни процеси на земјата во Европската Унија и НАТО, градиме пријателски партнерски односи со земјите соседи, ја отвараме и државата и економијата за регионална и глобална соработка.
Темелните и стратешки насоки за постигнување на оваа цел ги поставивме и договоривме со нашите партнери од регионот и од Европската Унија и со нашите пријатели од Германија, Франција, Велика Британија и Италија на самитот за Западен Балкан во Трст. Комесарот за Европска соседска политика и преговори за проширување со Европската Унија, неговата екселенција господинот Јоханес Хан, најави дека за Западен Балкан во следните неколку години Европската Унија ќе издвои околу 1 милиарда евра за подршка на регионот. Нема проширување на Унијата со земите од Западен Балкан. Јункер дециден. Земите прво да го заслужат местото. Актуелниот градоначалник на Општина Центар Андре Жерновски ја повлече својата кандидатура за уште еден мандат. Од СДСМ најверојатен кандидат ќе биде Саша Богданович, председател на Општинската организација на партијата. Од ВМРО ДПМН денеска објавија уште неколку имиња на своите кандидати. Андреј Жерновски, актуелен градоначалник на Општина Центар и независен кандидат за оваа функција, се повлекува од изборната трка. Оваа одлука Жерновски ја донел во договор со премиерот Зоран Заев, кој му понудил висока раководна функција во извршната власт во замена за подршка на кандидатот на СДСМ за Центар. И повикам да гласат за опцијата која што носи добро во Република Македонија. Мојата одлука да работам на централно ниво е затоа што ги гледаме сите овие промени што настануваат во Република Македонија. Македонија конечно оди напред. И сакам тоа да го кажам јавно, се разбира, затоа што тоа и го чувствувам. Која функција ќе извршува Жерновски, вели се, уште не е познато. По оваа одлука тој целосно ја напушта и ЛДП и станува член на СДСМ. Повлекувањето на кандидатурата го објави синоќа премиерот Зоран Заев, кој рече дека Жерновски ќе премине во извршната власт и ќе биде нов член на Централниот одбор на СДСМ. За кандидат за Центар СДСМ бираат меѓу Саша Богданович, актуелниот директор на Паркинзи на Општина Центар и директорката на Управата за јавни приходи Сања Лукаревска. Од ВМРО ДПМН се уште не го откриваат својот адут за Центар, иако се споменуваат имињата на советникот Томислав Лазаров и претеничката Даниела Рангелова. Но денес ке информираат дека партиските органи одлучиле да им дадат доверба на Коце Трајановски и Тони Трајковски за уште еден мандат за град Скопје и Газебаба. За град Скопје, актуелниот и досега најуспешниот градоначалник господинот Коце Трајановски. Неговите успеси и работа се видливи на секаден из градот Скопје. Благодарение на посветената работа на господинот Коце Трајановски и тимот околу него се изградија и проширија редица булевари и улици, се подигна нови зелени појаси, паркови и велосипедски патеки. Утврдени се и кандидатите за Росоман, актуелниот градоначалник Стојан Челазов и за Дебар, доктор Драган Клопчевски. За град Скопје, социјалдемократите објавија дека Петре Шилегов ќе влезе во трката за прв човек на главниот град. Свој кандидат за Скопје ќе има и движењето Беса, додека Дуј најверојатно ќе одат со поддршка за Шилегов. Рокот за кандидирање истекува утре на полноќ, а изборната кампања почнува за десетина дена. Реакција на СДСМ на пресот на генералниот секретар на ВМРО-ДПМН е Кристијан Мицковски. Крајоначалниците на ВМРО-ДПМН се последната одбрана на режимот на Груевски, што граѓаните го поразија на 11 декември, а ќе го поразат и на предстојните локални избори. Кандидирањето на старо-нови крајоначалници, кои успешно го следат примерот на Груевски за криминално и расипничко владење, уште еднаш докажа дека партијата ВМРО-ДПМН е длабоко навлезена во криминал и се уште не може да се ослободи од стегите на Никола Груевски и Сашо Мјалков. Се идува во реакцијата, граѓаните го препозна одговорното, чесно и транспарентно работење на СДСМ и затоа на локалните избори чесната понуда на кандидати и програма на СДСМ ќе добие најголема поддршка од гласачите. Граѓаните ќе изберат нова, услужна локална власт предводена од СДСМ, која што ќе работи во интерес на граѓаните. 16 експерти на ОПСЕ од ИХР веќе се во Македонија. Неделава ќе им се придружат уште 20 средорочни наблюдувачи, а пред изборите уште 300 краткорочни, кои ќе бидат распоредени ни целата земја. Ова се 16 избори што мисијата на ОПСЕ од ИХР ги наблюдува во Македонија.
Ке обрнуваме особено внимание на процесот на регистрација на гласачите и процесот на регистрација на кандидатите, медиумите, финансирањето на кампањите, разрешувањето на поплаките и жалбите, работата на изборната администрација и релевантните владини тела. Партијата Дом очекува законот за урбано зеленило конечно да се донесе во собранието непосредно пред локалните избори. Ова е договорено со СДСМ пред парламентарните избори заедно со пакет закони во урбанизмот и просторното планирање. Со ова ќе се сопре урбанистичкиот хаос, каде што интересите на бизнисот беа пред здравиот и квалитетен живот на граѓаните. Овој закон Дом го поднесуваше три пати во собранието, но тогашното мнозинство немаше слух да го прифати, наместо закон за реална заштита на зеленилото беше донесен така наречен закон за зеленило, декларативен и без нормативни и мерки за заштита на зелените површини. Доколку следната недела има избори за ВМРО-ДПМНЕ, би гласале 26,9%, а за СДСМ 18,9% од граѓаните. Ова го покажа најновата анкета на институтот Павел Шатев. Според анкетата, за ДУИ би гласале 4,3%, а за Алијанса на албанците 2,1%. Нема да гласат 28,3%, а не знаеле дали ќе гласат 10,5% од граѓаните. Анкетата е направена телефонски врз 1230 испитаници во периодот од 9 до 12 септември. Лихвари ги оставиле прилепчани и без пари и без имот. Четворица со кривични пријави. Драматично во Делчевско драмче и Силник. Пожарот ги голта куќите, а зафатени се и 200 хектари борова шума. Пожарот избуднал во фурна за леп. Од овие аматерски снимки од мобилен телефон се гледа големината на уништувачката моќ на големиот пожар што избувна синоќе во Малешевијата. Огнените јазици помогнати од ветрот безмилосно ги колтаат куќите од Драмчи и Селник, планински село од разбиен тип. А се започнало од една фурна со леп во куќа која што била лоцирана на само 50 метри од шумскиот појас од Борова шума во селото Драмче. Над 100 лица, меѓу кои пожарникари од Берово, Делчево и Пехчево во содејство со припадниците од јавното претпријатие Македонски шуми, граничната полиција и местното население вложуваат крајни напори огнената стихија да ја стават под контрола. Голем плавен, голем пожар, не имаше многу нестабилно, не може да се спречи, немаше што да се прави. Голема површина на шума на поточно бор. Теренот е непристапен. Околу 200 хектари борова шума е во пламени јазици, информираат од Центарот за управување со кризи. Еден дел од огнената линија е спречена да се шири кон границата со соседна Бугарија, а спасена е и црквата Света Петка, иноку значаен културно-верски споменик од 14. век. Пожарот досега пеплоса десетина куќи и објекти во неколку мала од спомнатите планински села Драмчи и Селник. Последната информација од надлежните е дека до овој момент пожарот е локализиран. Иноку синоќа действувале авионите канадери од Дирекцијата за заштита и спасување. Четворица прилепчани заработија кривични пријави за лихварство, односно помагање. Тие од 2012 година им давале пари со високи камати на лица во тешка материјална состојба. При давањето пари им барале и договори за обезбедување со недвижен имот. Договорите според МВР биле со лажни податоци, со што оштетените имале обврска да платјат високи камати. Лицата во неволја подпишувале договори кај адвокат без да знаат висината на каматата, а доставувале имотен лист за залог на своите куќи. На посредниците им биле давани од редени суми пари. Другите двајца им ги земале куќите и автомобилите. Едниот од нив се стекнал со куќа и автомобил BMW, а при претресот биле најдени околу 9.000 евра златен накит и тефтер со евиденција, што укажува на лихварство. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и министерот за комуникации и транспорт на Босна и Херцеговина Исмир Јуско потпишаа договор за заемно признавање и замена на возачките дозволи. Спасовски верува дека ова е еден чекор напред кон зајакнување на понатамошната соработка меѓу двете држави. Надлежните органи на двете држави реципрочно ги признаваат возачките дозволи на возачите кои како туристи или комерцијални возачи управуваат со возила на територијата на едната или на другата држава. Воедно граѓаните кои имаат регулирано престој, согласно националното законодавство на двете држави можат, без да има потреба од полагање теоретски и практичен испит, да ја заменат својата возачка дозвола за возачка дозвола од иста категорија
и подкатегорија на другата држава. Денешната посета у Македонија. Не ја гледам оваа посета како службена. Се чувствувам како да сум дојден на гости кај блиски пријатели. Освен подпишувањето на овој договор во билатералната средба која ја остваривме и со министерот за транспорт и врски Сугарески. Еден од приоритетите е да ја возобновиме авионската линија Скопје-Сараево и тоа во најкраток можен период. Канада и натаму продолжува со поддршката на амбициите на Македонија за членство во НАТО и го очекува денот кога ќе ви посакаме добро дојде во алијансата, пишува премиерот на Канада Джастин Трудо во писмото со честитки за изборот на председателот на владата Зоран Заев. Опозицијската Нија Демократија побара од шефот на грчката дипломатија Кодзијас објаснување за членството на Македонија во НАТО и прашањето за името како дел од мерките за градење доверба со Грција. Смета дека при посетата во Скопје Кодзијас ја разубавил реалноста, иако ставовите останале исти. Посетата на Скопје и изјавите на Кодзијас по средбата со Димитров, мерките за градење доверба, грчките позиции во прашањето за името, но и нашето членство во НАТО, се најдоа во пратеничкото прашање испратено до шефот на грчката дипломатија, од одговорниот за надворешна политика во опозицијската Неа Демократија. Комуцакос коментира дека дел од изјавите на Кодзијас создаваат впечаток на разубавување на реалноста која во суштина не е променета. Тврди дека нашата земја и понатаму има бескомпромисна и редентистичка позиција и ја прекршува времената спогодба, а на шефот на грчката дипломатија му посочува дека со неговите изјави треба да ги зацврсти грчките ставови, а не да остави простор за тие да бидат искористени од други. Кои се конкретните позитивни резултати од мерките чија што содржина се уште е нејасна, а особено дали тие придонесоа за промена на позицијата на нашата соседна земја во главното прашање за билатералните односи, односно во прашањето за името. Како нашите партнери во ЕУ и нашите сојузници во НАТО ќе бидат солидарни на наша страна почитувајќи го духот на консензусни одлуки од Букурешт, кога ние самите се чини дека позицијата на Скопје изедначуваме со грчката. Освен ако Министерството за надворешни работи смета дека Скопје ја напушти неговата иредентистичка позиција кон нашата земја, прашува Комуцакос. Тој коментира дека ставот на Македонија за влез во НАТО под фюром е нов елемент во, како што пишува, наводната попустливост од новата влада. А всушност, како што вели, владата на Заев ја повторува идентичната политика на владата на Груевски. Комуцакос овој став го подкрепува со објаснувањето дека и во 2008-та барањето за влез во НАТО беше под привременото име. Завистите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска. Нема проширување на Унијата, барем до 2019 година, изјави првиот човек на Европската комисија Жан-Клод Јункер во годинешното обраќање во Европскиот парламент. Тој посочи дека Западен Балкан има јасна перспектива во Унијата, која мора да ја заслужи со реформи и со владење на правото. За Јункер, Брексит не е еднината на Унијата. Ветерот повторно дува во едрата на Европа, рече председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер на годишното обраќање во Европскиот парламент. Вети јасна порака за земјите од Западен Балкан, но не пред 2019 година, кога завршува овој мандат на Европскиот парламент. Владењето на правото и фундаменталните европски вредности остануваат приоритет за идните членки. Ако сакаме стабилно соседство, мора да им понудиме кредибилна перспектива за проширување на земјите од Западен Балкан. За време на мандатот на Европската комисија нема да има ново проширување, зашто условите за прием не се исполнети. Секоја нова земја членка ќе мора во потполност да ги воспостави правото и темелните вредности на ЕУ. Во обраќањето на кое се осврна на 16-месечните планови на Брисел, Јункер се заложи за проширување на Шенген зоната и за брз прием во неа на Бугарија и Романија. Во однос на напуштањето на Британија на Унијата, тој посочи дека Брисел жали, но оти има поголеми приоритети од Брекзит. Ја почитуваме волјата на британците, но ние се стремиме кон прогрес. Најпосле, Брекзит не е се. Тој не е иднината на Европа. Иднина на Европа, барем во догледно време, според Јункер, нема да биде ниту Турција, за која повтори дека со джиновски чекори се оддалечува од Унијата. Тој побара од Анкара да ги ослободи новинарите од затвор и да престане европските челници да ги нарекува фашисти и нацисти.
Синдикатите во Париз протестираат поради предложените измени за законот за работни односи. Мирниот собир во француската престолнина ескалираше во физичка пресметка меѓу полицијата и група демонстранти. Полицијата со солзавец и водени топови интервенираше против демонстрантите, кои ги напаѓаа со димни бомби и камења специјалните единици. Измените на законот за работни односи беше едно од предизборните ветувања на председателот Емануел Макрон. Со новите мерки ќе бидат зголемени овластувањата на работодавачите, ќе се одреди горната граница на одштета во случај на спор, ќе се скуси рокот за поднесување тужби од работникот, а приговорите кои околу проблемите на работното место ќе се решаваат на ниво на компанијата, а не преку генералните договори од индустријата. Администрацијата на председателот Доналд Трамп привремено ќе може да ја спроведува политиката спрема бегалците. Врховниот суд на САД издаде привремена наредба со која администрацијата на председателот Доналд Трамп може да ја задржи рестриктивната политика спрема бегалците, додека судот ги разгледува аргументите за забраната за патување. Администрацијата на Трамп во понеделникот упати воредна жалба до Врховниот суд, барајќи да остане на сила претходната пресуда на апелацискиот суд со која беше вратена привремената забрана од 120 дена за влез во Соединетите Американски држави, наречеси сите бегалци. Од октомври ќе започне нова фаза и диалог со Косово, најави председателот на Србија Александар Вучич во моредното обраќање до нацијата, кое се пренесуваше во живо од председателскиот кабинет. Тој изјави и дека треба да бидат испочитувани сите мислења и дека диалогот е клучен за едината на Србија. Председателот на Србија изјави и дека во диалогот треба да бидат вклучени сите релевантни актери и да покажат како што потенцирал почит кон оние кои што размислуваат поинаку. Вучич изјави и дека го поддржува учеството на Србите во владата на Рамуш Харадинај на Косово, кој дадоа поддршка во парламентот и добија три министерски места и едно вице-премиерско. А како последица од ураганот Ирма, досега на Флорида загинаа 12 лица, со што билансот на жртви се искачи на 55. Портпаролот на гувернерот на Флорида Мекинли Луис наведе дека 6 лица загинале во сообраќајни несреќи, четворица при подготовките за невремето, едно лице загинало од струен удар, додека друго од срцев удар. Во Јужна Каролина загинаа 4 лица, а во Джорџија 2. Според официјалните податоци на Карибските острови загинаа вкупно 37 лица. Меѓународни искуства за подобро образование во држава во Битола ќе се одржи меѓународна научна конференција. Со цел да се искористат меѓународни искуства во областа на образованието во функција на подобрување на состојбите во македонското образование, Македонското научно друштво од Битола ќе организира меѓународна научна конференција со наслов Образованието на крстопат. Низ експертизата на Битолскиот, Скопскиот и Штипскиот универзитет, Македонската академија на науките и уметностите, во соработка со универзитетите од Белград и Марибор, целта е да се понудат практични решенија од образованието, кои следат по предходно направени анализи. Образованието е двигател на општеството. И токму од тие причини, ние ја определивме темата за да можеме да го фатиме вистинскиот пат на движење и развој на нашето образование. Значајна конференција, која што, меѓу другото, е поддржана од Македонската академија на науките и уметностите. Конференцијата ќе се одржи во Битола на 10 ноември, Светскиот ден на науката. Овогодинешен добитник на наградата за врвни достигнувања Ристо Шишков е доделена на српската актерка Тања Бошковиќ. Знам дека не ја заслужив наградата, но ќе се трудам до крајот на животот да го чувам споменот за големиот актер, на човекот кој се бореше за достоинството на глумата, струмичанецот Ристо Шишков. Ова синоќа го изјави српската актерка Тања Бошковиќ, која ја доби единствената награда за врвни достигнувања и се закити со титулата лауреат на јубилејниот 25-ти фестивал на камерен театар Ристо Шишков во Струмица. Дивно е што овој град чува успомен на Ристо Шишков. Прекрасно е што во вашиот град се чува споменот за Ристо Шишков, што токму овој фестивал ни овозможува да се среќаваме. Тој е меѓународен. Иако зборуваме слични јазици, постои издух кој на секаде ист. И во Нов Зеланд, и на Гренланд. Секаде актерите се актери. Јас сум среќна што ќе бидам уште една во низата заштитничка на достоинството на актерот. Што ќе бити још една заштитница достојанства глумец.
Меѓу четирите наградани машки улоги на меѓународниот фестивал, синоќа награда за машка улога доби и струмичанецот Кољо Черкезов за улогата во представата Џон Габриел Боркман. Черкезов вели дека село на кое што се работи со срце и љубов е секогаш препознаено и наградано. Иако човек си работи онака како што треба, со душа и срце и со се тоа што нели го прати, ако го работи тоа искрено, нема шанси ако не ова година и за ова улога до година или още по до година, нели ќе се дојде наградата. Асоциацијата НЕТА на овогодишниот фестивал додали повеќе награди во различни категории, меѓу кои за најдобра представа е да го препознаеш и да ми го бациш во продукција на Артопија од Скопје. И во финална фаза се подготовките за почетокот на Штипската пасермелијада 2017. Најголемата забавна манифестација на македонскиот исток ќе се одржи овој викенд на 36 штандови, исто толку гостители од градот. Пред гостите нивните домаќини ќе го представат најбараниот бренд и специјалитет пасермелијата. 11-тото издание на пасермелијадата, покрај вкусната пасермелија и доброто вино, на посетителите ќе им пружи одлична забава со звездите на забавната и на народната музика од Македонија и од регионот. За изминатите 10 години имало над милион посетители. Забавата почнува в петок навечер, а завршува во недела. Значи сите во Штип на пастермалијадата овој викенд, а јас ви посакувам пријатна вечер со Канал 5. Пријатна.